Народот е дефинитивно охрабрен. Ова е само показател за храброста на народот и за решителноста да се оди до крај. Што претставува крај? Предвремени парламентарни заедно со локалните избори. Што друго ќе ѝ порачаш? Дали треба да си замине, да даде одговорност за она што се случуваше на 24-ти? Одговорност дефинитивно за 24-ти мора да има. Ние во нашите барања, меѓу другото, едно од барањата, одговорноста ја лоциравме и на таа адреса. Дали тоа ќе се случи? Тоа е сепак одговорот е во нивни раце. Дел од медиумите за Прилеп пишуваат дека Хари Локвенец не се приклучил на отпорот и дека не сте биле на митинзите. Посебно ми е драго ова ваше прашање. Хари Локвенец за време на посетата на претседателот Црвенковски во Прилеп беше на официјална посета на Германија. Беше во Бундестагот и пет општини во покраината Саксонија Анхалт. По нови знаења, по искуства, како всушност полесно да се стигне до европските фондови и пари и како да се практицира вистинската европска политика на локално ниво. Значи, вие сте со вашата партија, останувате? Не шо останувам со мојата партија. Прилеп покажа, и мене ми е многу драго, дека е лидер на отпорот во овој момент во државата. Ги покажа своите револуционерни и слободарски и традиции, меѓутоа и квалификации. Со самото тоа покажавме дека сме со отпорот, а Хари Локвенец како составен дел на Прилеп и Прилепчани кој е секогаш заедно со својот народ, да, останува со отпорот и со својата партија.